Почитувани представници на медиумите, добар ден и добре дојдовте на првата од серијата пресконференции за предлог буџетот за 2018 година, кој што владата го достави до Собранието на Република Македонија пред околу две седмици. Во наредниве денови ви ги најавуваме пресконференциите на Министерството за одбрана, за внатрешни работи, Земјоделство, труд и социјална политика, Министерството за транспорт и врски, Информатичко општество, Министерството за образование, за локална самоуправа и на Министерството за култура. Започнуваме со презентација на економскиот пакет, кој е дел од буџетот на Македонија за 2018 година. Денеска со нас се министрите задолжени за странски инвестиции, Зорица Апостолска и Јаднан Ќахил, како и министерот задолжен за подобрување на инвестицијската клима на домашните предпријатија, господинот Зоран Шапурич. На пресконференцијата ќе се обрати заменикот на председателот на владата, задолжен за координација со економските ресори, професор доктор Кочо Андјушев. Подпредседател Андјушев, повелете. Почитувани колеги од владата на Република Македонија, министерка Зорица Апостоловска, министер Шапурич и министер Јаднан Ќахил, почитувани медиуми, представници на медиумите, и почитувани дами и господ. Пред отприлика две недели беше на владина седница усвоен предлог буџетот за 2018 година и истиот беше препратен до парламентот да за расправа и за усвојување. Буџетот, за разлика од сите буџети досега, е буџет кој што има најреформски и најекономски карактер. Овој буџет е детерминиран од потребите на граѓаните, а детерминиран е врз база на анкетите направени помеѓу граѓаните на Република Македонија. Тие над 60% се изјаснија дека прв приоритет што сакаат да го видат во владата е подобрување на економскиот амбиент. Од таа причина, владата преку буџетот ги донесе сите ставки во истиот кои што го подпомогнуваат економскиот раст на Република Македонија. Грубите бројки на буџетот ги знаете сите, а тие се дека буџетот е 211,7 милиарди денари, или тоа е приближно 3,4 милиарди евра, при што овој буџет треба да обезбеди минимум 3,2% раст на бруто домашниот производ и при тоа има дефицит од 2,7% со тенденција на опаѓање. Значи, ќе се обидеме со што е можно помали задолжувања да оствариме колку што може подобар живот за граѓаните на Република Македонија. При тоа, мораме да обезбедиме стабилност во земјата, да го поттикнеме развојот и да направиме правична и праведна распределба на народните пари во Република Македонија. Суштината е дека ќе се обидеме да ги скратиме сите непродуктивни трошења, да ги скратиме сите трошења кои што не носат никаков бенефит на народот, а носат само бенефит на политичарите, а при тоа да ги насочиме сите средства за економски раст на државата и за обезбедување на подобра клима и со еден збор за подобар живот на граѓаните на Република Македонија. Јас денеска ќе ви ги представам економските категории во буџетот на Република Македонија, односно ставките во буџетот кои што ги третираат економските параметри и параметрите кои што доведуваат до економски раст. Практично над 24 милиарди денари, односно повеќе од 400 милиона евра во буџетот на Република Македонија се насочени за подобрување на животот на граѓаните на Република Македонија. Од тоа, за подобрување на патната и железничката инфраструктура се детерминирани 3,5 милиарди денари или приближно 60 милиона евра, за комуналната и енергетската инфраструктура приближно 5,9 милиарди денари, односно 100 милиони евра, инвестиции во технолошко-индустријските развојни зони 405 милиона денара или приближно 7 милиони евра, образование и спорт приближно 2,4 милиарди денари или приближно 40 милиона евра, во здравството 1,9 милиарди денари или приближно 30 милиони евра, во одбраната 1 милиарда денари или 15 милиона евра и секако не може да има добра економија ако нема
добро владење на правото и ако нема безбедност во државата, па затоа и следните две категории се ставени на овој слайд, каде што за подобрување на правосудството се детерминирани 531 милиони денари или приближно 9 милиони евра и за јавниот ред и безбедност 917 милиони денари или приближно 15 милиони евра. Планот за економски раст, односно директно во економијата, се детерминирани 4,1 милиарди денари. Овие 4,1 милиарди денари се детерминирани практично за програми поврзани со планот за економски раст и дополнително за поттикнување на вработувањето. Ова е 43% повеќе, 46% повеќе во делот на економскиот раст и 5% повеќе во делот на вработувањето од се што е до сега направено. Практично, зголемувањето на програмата за економски развој, кога ќе ја земете во целина, е 46% во однос на ребалансот на буџетот за 2017 година. И мислам дека ова бројка што треба да ја подвлечеме и ова е бројка што треба да ја запаметиме. Значи 46% повеќе во буџетот за 2018 година во споредба од ребалансот за 2017 година за економски мерки и подобрувањето на економијата во државата. Цениме дека ова рекордно зголемување за овие програми, кое што досега ниеден буџет не го содржал. При тоа, направени се скратувања на непродуктивните трошоци. Па така, имаме намалување на 91% на непродуктивните трошоци. Јасно е, за да детерминирате средства за економски развој, мора од некаде да скратите. Кратењето беше направено од непродуктивните роучоа, кратењето беше направено од непродуктивните маркетиншки кампањи, кратењето беше направено од непродуктивните, а некогаш и политички трошења на средствата на граѓаните на Република Македонија, со цел да се обезбедат што е можно повеќе пари за зголемување на квалитетот на животот на граѓаните. Значајна програма е програмата за поттикнување на вработувањето. Тука се детерминирани 1 милиарда денари, или тука е зголемувањето од 5% од било кога досега што се потрошени средства. Но тука морам да кажам дека исклучително ќе се обрне внимание дека ќе се стимулираат само фирмите кои што ќе даваат повисоки плати за граѓаните. Целта е да се зголемуваат личните доходи на граѓаните и дека нема да биде стимулирана ни една компанија, ни еден субјект во Република Македонија кој што нема да даде достојна плата за граѓаните на Република Македонија. Значи плати кои што се помали од 50 над 50% од минималниот личен доход. Значи ако минимален личен доход е 12.000 денара, 50% над тоа е 18.000 денара, значи плата доделена под 18.000 денара нема да се стимулира. А обратно, све што е над таа плата ќе се стимулира со 20% од буџетот на Република Македонија за новите вработувања кои што чекале повеќе од 3 месеци во Агенцијата за вработување или за сите кои што излегуваат директно од образовниот процес. Со ова сакаме да покажеме дека нема повеќе нетранспарентно и дискреционо трошење на средствата на граѓаните на Република Македонија. Зошто го зборувам ова? Затоа што сета помош која што досега била доделена за креирање на работни места изнесувала и до 11.000 евра по креирано работно место, а при тоа вработените им се давани плати од 8, 9, 10 илјади денара. Тоа е автоматски прелевање на буџетските средства, прелевање на средствата на даночните плаќачи во Република Македонија во джебовите на компаниите и собствениците. Да, ние сакаме да ја поддржиме економијата, ама принципиелно и транспарентно по критериуми без дискреционо право на одлучување. И затоа викаме, секој што ќе даде повеќе од 18.000 денари плата, ќе биде подпомогнат 20% од таа плата. Ова е посебно добро за високообразованите или би рекол високоплатените работни места и така ќе им овозможиме на младите луѓе во Република Македонија да останат во државата, затоа што тој што ќе даде практично 50.000 денари плата, 10.000 денари ќе биде помогнат од државата и него нето ќе го кошта платата 40.000 денара.
Ние ги охрабруваме сите стопанственици да искористат оваа мерка, младите луѓе добро да ги платат, поготово тие кои што се корисни во нивниот производствен или било каков процес во зависност од дејноста на компанијата, и да овозможиме достоен живот за сите, а посебно за нововработените во Република Македонија. Очекувам дека со овие мерки и те како интензивно ќе се намали процентот на невработеност. Би сакал само да ви ги посечам клучните зголемувања во буџетските ставки. Имаме поддршка на домашни гринфилд инвестиции 900 милиони денари или зголемување од 592% во споредба со ребалансот на 2017 година. Ќе повторам, 592% зголемување. Ова сакам да го подвлечам, дека првпат во Република Македонија се изедначени странските и домашните инвеститори. За нас не постојат инвеститори кои се по националност. Тие се сите инвеститори во Република Македонија, без разлика нивните собственици какво државјанство имаат. Македонските компании заслужуваат да бидат исто поддржани како и странските, но тоа не значи дека странските ќе бидат помалку поддржани. 585 милиони денари е за привлекување на странски директни инвестиции и развој на слободните економски зони, или тоа е зголемување од 23%. Она што се обидуваше одредени медиуми и опозицијата да го наметне како мислење дека новата влада е против странските инвестиции, оваа бројка точно го демантира и јасно покажува дека ние и странските инвестиции и во иднина ќе ги поддржуваме значително. Сакам само да ви укажам на една симулација која што ќе следи на некоја следна пресконференција, каде што направивме анализа со новите мерки, колку странските инвестиции кои што досега се во Република Македонија биле поддржани, а колку би биле поддржани тие што се добри со новите мерки. Бројките се охрабрувачки. Сите тие би биле позначително поддржани, но кога викам сите тие, мислам на оние кои што нормално работат и оперираат во Република Македонија и кои што се квалитетни фирми. Единствено, повеќе би биле поддржани компаниите за кои што е обезбедено да не платјаат социјални придонеси. Меѓутоа, оваа влада платјањето на социјални придонеси го става како императив и нема да дозволиме ни една компанија во иднина да не платја социјални придонеси. Зошто? Затоа што без платјање на социјални придонеси нема пензии, нема здравство, нема образование и не можеме да правиме компромис со тоа. 405 милиони денари е за подобрување на инфраструктурата во технолошко-индустријските развојни зони. Технолошко-индустријските развојни зони само во пиарот беа завршени. Тие ни оддалеку не се завршени како инвестиции. Тие се на пола завршени. Не е домаќински да ние сега ги оставиме на пола и да не ги дозавршиме. Ќе ги завршиме целосно и затоа се детерминирани пари во буџетот и тука има зголемување од 119% од тоа што било досега, а при тоа ќе обезбедиме да сите субјекти кои што се позитивни во Република Македонија, без разлика дали се домашни или странски, имаат подеднаков пристап во технолошко-индустријските развојни зони. Значи, тие ќе бидат широко отворени, нивните врати ќе бидат широко отворени и за странските, и за македонските компании. 385 милиони денари се детерминирани и за поддршка на инвестиционите вложувања. Понатаму имаме зголемување од 140% за поддршка на деловното обкружување и олеснување на бризни средината. Практично, менување на легислативата, подобрување на сите закони во делот на бизнисот и тука имаме детерминирано 40 милиони денари. 38 милиони денари има за зголемување, односно за поддршка на малите и средни предпријатија или зголемување од 102%. Малите и средните предпријатија во Република Македонија се застапени со над 90%. Практично Македонија почива на мали и средни предпријатија. Затоа малите и средни предпријатија ќе бидат поддржани со сите претходни мерки, но секако за нив ќе има посебни додетерминирани пари, а тоа се овие 38 милиони денари со кои што тие дополнително ќе бидат поддржани. За поддршка на домашниот туризам за работници со ниски приходи има 91 милион денари, од кои 30 милиони денари директно и 61 милион денари во рамките на унапредување на локалната и регионална конкурентност во областта на туризмот. Но сакам да кажам дека за ова последното што го кажав, 61 милион денари е само домашната компонента, додека
детерминирани се дополнителни 20 милиони евра како грант од ИПА за развој на проекти од инфраструктурата и за развој на туризмот во Република Македонија. Овие проекти почнале поодамна, меѓутоа ретко кој во оваа држава разбрал за нив. Затоа владата на Република Македонија транспарентно ќе го преобјави овој оглас и ќе можат сите општини, односно сета локална самоуправа и сите оператори во делот на туризмот да прво разберат какви средства има детерминирано за нив, да тие не се делат под маса, да се делат транспарентно и да се надеваме дека со еден оваков импакт од над 20 милиона евра туризмот ќе добие сериозна поддршка од оваа држава. 326 милиони денари е за развој на планските региони, селата и специфичните подрачја. Или тоа е зголемување од 44% од тоа што досега било детерминирано во буџетот. Република Македонија се сведе на неколку големи градови и ништо повеќе. Ако не сакаме да имаме неколку градови, а да имаме држава, ние треба да обезбедиме подеднакви услови за живот на сите граѓани во Република Македонија и во најмалото место. И затоа, сериозно, оваа програма ќе биде поддржана со 44% зголемување. Почитувани представници на медиумите, дами и господа, мислам дека преку овие бројки, а можам да зборувам уште многу, но во прилог на времето тука ќе прекинам и ќе оставам простор за дополнителни прашања, мислам дека со овој буџет владата на Република Македонија точно сака да покаже дека е развојно ориентирана, дека е ориентирана кон капитални инвестиции, дека е ориентирана кон економски развој и подобрување на животот на секој граѓанин во државата, дека е детерминирана еднакво да ги вреднува македонските и странските инвеститори, се бориме за повисоки плати на сите работници и за подобар животен стандард. Сите граѓани во Република Македонија треба да го почистуваат тој благодет. Создаваме позитивна бизнис клима, не смее да се случи ни еден стопанственик во Република Македонија повеќе да биде уценуван, да чувствува притисок. Ќе се бориме да направиме правна заштита за сите нив, но тоа ќе го слушнете на други пресконференции каде што тие работи ќе бидат објаснети. Конечно, народните пари да ги трошиме наменски и за вистинските потреби за граѓаните на Република Македонија. Ја ви благодарам за вниманието и стојам на располагање доколку има прашања. Кренете рака само микрофон и поверете. Вице-премиер, споменавте дека ќе ги стимулирате младите да останат во Македонија. Првото прашање е на кој начин, дали со плата од 12.000 денари? И второто кратко прашање е кога генерално граѓаните може да очекуваат плата од 500 евра, која ја најавувавте пред изборниот процес? Значи, платата што ќе ја стимулираме никако не е 12.000 денари и јас прецизно кажав дека владата нема да субвенционира плати од 12.000 денари. Минималната плата која што ќе биде субвенционирана од владата е 18.000 денари и таа ќе биде субвенционирана со 20%, тоа се значи 3,6.000 денари, па практично доколку работодавачот даде плата од 14,4.000 денари, тој ќе добие уште дополнителен стимул да платата конечно стане 18.000 денара и секој што ќе даде плата над 18.000 денара ќе биде субвенциониран. Пазете, уште еднаш ќе кажам, на младите луѓе во Република Македонија кои што се високообразовани, денеска првата плата која што им се нуди е околу 25-30.000 денара. Ние тоа нема да го стимулираме. Ние стимулираме да на младите луѓе им се даде плата од 50-40.000 денари и притоа државата тоа сериозно преку буџетот ќе го стимулира. Практично со оваа мерка, а видовте дека сме детерминирале над 1 милиарда денари или над 15 милиона евра за оваа мерка, сакаме да ја отвориме спиралата за покачување на платите во Република Македонија и тука е одговорот на вашето второ прашање, кога ќе го достигнеме просекот од 500 евра. Денеска просекот е некаде околу 22.000 денари, значи ние сме 8.000 денара далеку од просекот од 30.000 денара и мислиме дека со оваквите мерки во рамките на мандатот на оваа влада од следните 3,5 години ќе го достигнеме просекот од 500 евра. Колков процент очекувате да биде реализацијата на капиталните инвестиции? Секоја година се проектира, меѓутоа на крајот реализацијата беше многу слаба. Значи, владата ќе биде посветена
на реализирањето на капиталните инвестиции од две причини. Првата причина е што тоа ги решава проблемите на граѓаните, меѓутоа втората причина е што тоа има директен удел во зголемување на бруто домашниот производ. Значи, специјално ќе се детерминираат состаноци на сите чинители кои што во владата учествуваат во извршувањето на капиталните инвестиции, односно во нивната реализација, и на неделни состаноци ќе ја пратиме динамиката. Све што ќе биде под реализација од 80%, јас лично ќе бидам незадоволен и тој процент го очекувам да биде достигнат. Некој пат има и објективни причини, од преобјавување на тендерски постапки, од неисполнување на одредени обврски на компании, меѓутоа јас очекувам над 80%. Опозицијата реагираше неколку пати дека овој буџет е креиран на нереална основа, а дека проекцијата за економски раст од 3,2% е превисок, односно прецената. Според вас, коментар на ова нивна реакција и дали е возможно да се достигне тој економски раст? Јас сум длабоко убеден дека економскиот раст е добро проектиран, дека ќе се постигне 3,2% зголемување на бруто домашниот производ. Јас очекувам таа бројка да биде и поголема и верувајте, во оваа држава веројатно ќе беше уште поголема да не ни се случеше 26 април, каде што знаете каква криза преживувавме и тоа се одрази во зголемувањето или стагнацијата на бруто домашниот производ оваа година. Можеме да зборуваме во детали повеќе, но јас ценам дека буџетот е исклучително реален и во делот на приходната, и во делот на расходната страна, и тој ќе обезбеди минимум 3,2% изголемување на бруто домашниот производ. Има измена во агенцијата, во работењето на Агенција за странски инвестиции, дека ќе се финансираат и компании кои што нема да инвестираат во тир зоните, туку и надвор од нив. За каква финансиска поддршка, со како ќе се поддржат финансиски овие фирми? Значи, разлика нема да се прави дали компаниите кои што ќе бидат поддржани се надвор или во индустриските, технолошките индустриски развојни зони. Во технолошко-индустријските развојни зони единствен бенефит дополнителен ќе биде што се тие безцаринска зона и ништо повеќе. Додека сите останати критериуми за поддршка на компаниите ќе бидат без разлика дали се во или надвор од овие зони. Еве, јас ќе ви кажам само еден пример. Доколку некоја солидна компанија од Република Македонија сака да направи нов погон, Greenfield, или да зголеми производство, дали ние со сила мораме да го натераме да оди во технолошко-индустријска развојна зона, кога неговиот комплекс му представува технолошка целина. Така да, од таа причина, ние ќе ги поддржиме и тие што се во зоните и тие што се надвор од зоните. Ќе се задржам кај Агенцијата за странски инвестиции. Буџетот за 2018 на агенцијата е 2,5 пати помал од годинава. Тука се предпоставувам скратени парите за реклами, меѓутоа тука се економските промотори. Ќе останат во агенцијата, агенцијата има исто така и задача да го промовира извозот. Ќе има тука мерки дополнително? Видете, ние како Република Македонија, уште повеќе од големите држави, не можеме да испаѓаме од дурнекот на меѓународните позитивни пракси. Секаде позитивна пракса во светот е да економските промотори се во делот на амбасадите како економски аташеа. Тоа не значи дека ние нема да имаме кој да ја промовира македонската економија или како атрактивна дестинација, без разлика дали ќе ја промовира како атрактивна дестинација за инвестиции или да ги продава македонските производи. Тоа треба да биде во рамките на амбасадите, односно во рамките на Министерството за надворешни работи. Со министерот Димитров ја веќе направивме стратегија како ќе избереме први 20 економски аташеа од Република Македонија и ќе бидат испратени во најатрактивните места кои што се атрактивни за економијата на Република Македонија, но тука сакам да подвлечам дека тие економски аташеа мора да работат две работи. Не само да привлекуваат странски инвестиции во кои што ќе ветуваат ефтина работна рака. Ние од тоа како држава немаме многу. Него тие пред се треба да го научат македонското стопанство и затоа сите тие ќе поминат една обука од 2 месеца во Република Македонија од како ќе бидат избрани, а конкурсот ќе испадне наредните денови, ќе го поминат целокупното македонско стопанство, кога ќе одат во светот, пред се да знаат што можат да продадат од Македонија, тие треба да бидат комерцијалисти на македонската економија во светот, и второстепено или подеднакво важно е да привлечат странски инвестиции во Република Македонија, но да привлечат такви странски инвестиции кои што ќе можат да соработуваат со македонската економија. А тие пред се мора да ја познаваат македонската економија. И затоа ќе поминат ни таа обука. Сакам само да ви кажам еден податок.
Знаете ли денеска колку сите странски инвеститори во Република Македонија, тие се 19 активни, иако во јавноста се создаде еден впечаток дека има странски инвеститори многу, бидејќи за секој од нив по 5 пати се сечеше лента, еднаш кога идеа да потпишат договор, па еднаш кога ставаа камен темелник, па еднаш кога ставаа втор темелник, па еднаш кога примиле 5 души, па втор пат кога примиле 600 души и така натаму, и затоа се создаде во македонската јавност печаток дека има многу странски инвестиции, има 19 фабрики, што не се негативни, напротив, тие се позитивни, меѓутоа сите тие со македонската економија или купуваат од македонската економија помалку од 1%. Знаете што купуваат? Вода, храна, обезбедување, струја. Па дали ние на тоа треба да се сведем? И затоа, економските аташеа кои што треба да одат во светот, прво треба да ја знаат македонската економија, треба да знаат што произведува Македонија и треба такви странски инвеститори да привлечат кои што ќе може да соработуваат со македонската економија. Значи, ќе бидат повлечени ние 35-6 промотори, што ако има нови кои што ќе бидат аташеа? Значи, тие нема да бидат повлечени, тие веќе и се повлечени, значи нив имаше поминат мандатот, они последниот месец во јуни беа испратени на службено патување, така да во моментов и нема промотори и ќе бидат детерминирани нови, а парите во буџетот на Агенцијата за странски инвестиции се намалени само во делот на непродуктивните трошења, тоа се тие 91% намалени непродуктивни трошења на роучоа, реклами, шетање. Не знам дали имате вие чувство колку пари на тоа е потрошено. Нема реклама, се ни CNN и BBC воопшто. CNN и BBC не, ама има други начини на рекламирање кои што се детерминирани и се многу по-успешни и се многу по-таргетирани. Со многу помалце средства да се постигне истиот ефект. Благодарам.